Цените на горивото отидоа предалеку, а дебатите што во оваа ситуација може да направи државата се присутни како никогаш. Иако малкумина точно знаат како цените стигнуваат до граѓаните и фирмите, тоа што сите го знаеме е дека цените на горивата се следните. Моторен бензин од 95 октани чини 89,5 денари по литар. Моторен бензин од 98 октани чини 91,5 денари по литар. Дизел горивото чини 85,5 денари по литар. Но еве како се стигнало до овие цени. Имено, набавна цена на моторен бензин од 95 октани изнесува 46,702. За бензин од 98 октани, 48,461 денар и за дизел горивото 50,561 денар по литар. На нив подоцна се надоградуваат следните трошоци. За склад и маржа, 5,4 денари по литар моторен бензин од 95 октани, 5,3 денари по литар моторен бензин од 98 октани, 5,3 денари по литар дизел. Во цената влегува и надоместок за транспортни трошоци од склад до бензински станици, кој изнесува дополнителни 0,75 денари по литар за сите видови моторни горива. На нив веднаш се надоградуваат и надоместокот за животна средина, кој изнесува 0,080 денари за литар бензин, односно 0,030 денари за литар бензин. Значајно поголем е надоместокот за задолжителни резерви на нафта и нафтени деривати, за што се плаќа 0,89 денари по литар бензин, 0,30 денари по литар дизел. Акцизата како највисока ставка изнесува 22 денари за моторен бензин од 95 и од 98 октани и 15,5 денари за дизел горивото. На крајот следува ДДВ со 18 на сто, со што се заокружува и малопродажната цена на горивата. Оттука сите копја околу евентуалните намалувања на цената на горивата се кршат околу споменатиот дел на државата, кој изнесува 22 денари, а кој некои експерти, но и опозицијата бараат да биде преполовен за горивата да бидат за 10 денари поевтини по литар.